По строгите критериуми во преговарачкиот процес со Европската Унија ќе значат испорачување на поголема кредибилност во имплементацијата на владењето на правото, борбата против корупцијата, економијата и обезбедување на добро функционирање на демократските институции и јавната администрација, но и согласување на надворешната политика. Колку политичките елити во земјава ќе можат да одговорат на овие предизвици? Иван Стефановски, извршниот директор на Евротинг, вели дека новата методологија ќе донесе постојана контрола и притисок врз политичарите да работат како што треба, но сепак, вели, на крајот одлуката ќе биде политичка. Пораката од државите членки е дека ова треба да ја, дека ова нова методологија треба да ги забрза преговорите, во секој случај да ги направи поефикасни и поефективни, меѓутоа да не заборавиме дека секој влез во Унијата на крајот на краиштата е политичка одлука. Така што сметам дека на крајот сепак политичката одлука ќе надвладее над реалниот прогрес на кандидатите. Според него, принципот на реверзибилност е многу опасен за нас, односно, иднината на граѓаните ќе зависи од потезите на политичарите, односно, доколку тие не доведат до назадување, тогаш целата држава и целото општество ќе има негативни последици. Како најчувствителен дел е поглавието со кое се отвараат и затвараат преговорите, а тоа е владењето на правото. За жал, во последниве години државата прави мали бебешки чекори, но далеку сме од напредок. Секојдневно гледаме големи корупцијски скандали, сведочиме на темелни проблеми во функционирањето на судството, така што ова е дефинитивно поле во кое што треба да правиме големи и темелни реформи. Што очекуваат пак граѓаните? Шпресојм, дует ме се пари нјер, дует се шикојм, то ју мјер, на планојн башким на Европејан, дhe мандеј, тани për тани, моменталисht, një gjendje me ekonomi shumë të dobët, Macedonia. Dhe nuk kam shpresa se mundet të planohemi. Po do të mori, sigurisht. Sa me ndoni, sa do të këtë ndikim ajo? Po se dim të shmimin, po do të mori. Shpresa, po në mba që do të bëhet mirë. По објавувањето на новата методологија за преговори со Европската Унија, вице-премиерот за европски прашања Бујар Османи и министерот за надворешни работи Никола Димитров се во Загреб за да разменат мислења за овој нов метод на проширување, како и за улогата што Хрватска, како актуелен председавач со Европската Унија, ја има во однос на процесот на отворањето преговори со земјава. Османи изјави дека со новата методологија се отвораат потенцијалите за европските интеграции на престојните самити на Европската Унија, со што претседателството на Хрватска со Унијата навистина добива шанса да биде историско за целиот регион, особено за Северна Македонија. Според Димитров, граѓаните не се плашат од поголема строгост или враќање, доколку постои назадување во реформите, бидејќи на тој начин политичарите ќе треба да го исполнуваат ветеното.